Зилник, гравче, разни салати, десерт од овош и уште многу други специјалитети се најдоа денеска на трапезата во детската градинка Стибо во Штип. Дечињата заеднички со нивните родители, баби и дедовци подготвија традиционална македонска храна. На овој начин се одбележа Светскиот ден на храната, акцентот беше ставен на македонската традиционална кујна. Детската градинка Стиво го одработува проектот во соработка со родителите и со поширокиот дел од фамилијата, а тоа е по повод Светскиот ден на храната, каде што тематиката за оваа година ни е здрава храна од нашата македонска традиционална кујна. Како што можете да видите, родителите и бабите, дедовците, сите учесници во овој проект се потрудиле навистина да изработат нешто навистина вкусно и со тоа да покажеме дека и ние во нашата македонска традиционална кујна имаме здрави навики за искрена, здрава храна и со тоа можеме да правиме и здрави деца. Целта на ваквите активности е децата од најмали нозе да научат да се хранат здраво и да се негува македонската храна и традиционалната кујна која ја имаме. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека тие како локална самоуправа секогаш ќе даваат поддршка за вакви и слични настани. На младите наши генерации, дечињата од предучилишна возраст треба да се едуцираат за традициите, за традиционалната кујна која што ја имаме како македонски народ, а дополнително она која што е наш приоритет е дека заедно со детските градинки како локална самоуправа мораме да се посветиме да исхраната во детските градинки биде квалитетна, здрава исхрана за нашите најмлади генерации кои што се дел од воспитно-згрижувачкиот процес. А и тоа е наша обврска, така да сето она кое што во наредниот период ќе го имаме како крајна цел е не само инфраструктурно да ги подобруваме условите во воспитно-згрижувачкиот процес, туку да внимаваме и на квалитетна и здрава исхрана на најмладите генерации. Јас сум сигурен дека сите проекти кои што ги имаме зацртано и во рамки на буџетот со кој што располагаме, дека ќе се направат едни позитивни промени. Денот на храната се одбележува секоја година на различен начин со различна тема во детската градинка Стибо. Лани дечињата правеа јадења од тиква.